Што е вистината? Тие се ваши пари, почитувани колеги. Ваши пари. 179 милиона. Сега кога ќе ви опнат плюс даноци, плюс сите работи. Е, ќе видите што ќе биде смешно. Ама на крај ќе видите колку пари ќе ви кошта. Е, сега, дополнително ќе ви кажам што вчера се случи за патишта. Ветува 600 километри. Ништо, еден километар нема. Ту нам пратени едни велите да има клучки, едни да нема. Треба да има или да нема. Значи проектот кога е почнат да се гради таму. Во 2015 година има накрано тендер објавено за клучки. Таа е вашата влада. Не разбирате?